Dove vuoi? Glavogora pozira. Stane, majko, stane. Bravo, Marta. Igraj su kolko, igraj su kolko i tu. Bravo. Pušti ja leva, pušti ja dole, zatvori. Stigam čekam za Marta. Koliko dole, koliko? Koliko dole, Martin? Slikam ti da snimaš, Marta. Движи, врти, врти, Мартин. Врти. Так. Врати се па назад от сайт. Имаш три поени, айде. Не бързай. Залбот се надава. Пати ма за пантуни служи глава. Врати ма. Bravo, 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 и сега притискај со рамо и вади ја новата полека. Притискај во со рамо. Држи тука. Ајде испадна новата Мартин уште малку. Пушти го, пушти колко доле, пушти колко доле, така. На пола си, държи притиска на вади нога, полека, вади нога. Ајде, уште малко испадна ногата. Не брзо имаш играт. Не би трти е глава, ако се бати кук, иди и трти. Држи, две минути. Два минута има. Пушти колко доле. Колко доле само стакава? Много смирувачки. Баци кук, иди. Доле глава, доле глава. За бун глава. Доле глава. Слушай, десна рака андерхук. Земја, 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 така. Да, глада таму има, пази не да се бави. Брка американа. Ете ти ја раката, земи си ја. Така, така. Браво, Мартин, ајде. Земи си ја таа рака, земи си ја таа рака. Земи си ја таа рака за Американа.